Ima kasno to, dva pati ove pozadi, iznenadana ova ulica. Процесот на размножување на едно куче е многу брз. Од една здрава единка за две години може да добиете 200. На месечно ниво секој месец имаше нови 60 до 100 тужби, што е сериозен буџетски товар. Ако динамиката се одвива брзо и ако се респонзивни сите страни, тогаш веќе до крајот на следниот месец би можела да го имаме во собраниска процедура. Големата љубов, лојалност и помош што човекот ја добива од кучињата, многу пати низ историјата е докажана преку бројни истражувања во светот. Но проблемот настанува кога овие животни неконтролирано ќе се размножат, кога не може да се добројат, кога системот ги испуштил од раце. Тогаш, најдобриот пријател почнува да станува закана и страв за граѓаните. Во ова издание на Само прашај зборуваме за уличните кучиња. Искасани, исплашени, па дури и со различни орудија за да се одбранат, шетат многумина низ населбите. За немили настани сведочија и пред нашата камера. Со забавен чекор по намирници, но со четири очи околу себе. На 87-годишниот Благоја Нанушевски, вистински предизвик му е да се врати жив и здрав по исполнувањето на секојдневните обврски. Уличните кучиња му се вистински проблем. Да, ми има касна то, два пати овде позади. Изненадана ова улица, ке не колене делковски. Одев у парк и одма кучето ме нападна и ме касна. Што направивте? Ништо, само ова, тука, не се скина, ова, ме заштити панталонот. Некако успеав да се спаса. Но ова не е изолиран инцидент. Во својот живот, Нанушевски имал неколку вакви искуства. Порано сум имал, пред 50 години. Исто ми има нападнато куќе, одет по улица и ме нападна. Ги знам према сортата на куќето, па, а ја треба маски да носат, има многу опасни кучиња. Многу опасни кучиња има. Така да едно ми има нападнато во двор на еден пријател. За малу се спасив. Тој не беше дома, ко ми е рипна. Заборав се, питбул. Ако ме нападнеше, готово. Човекот е рапите халас, готово. Иста мака има и Скопјанката Божана Бужаровска. На уличните кучиња гледа како сериозен проблем. Ој, то најголем до сега. Зошто? Нападјаат, ја возам точак. Нема кога, не, секогаш која сум поминала, кучињата по мене. Мислам, не по мене, по сите точаци. И не знам на кого да се жалам. Страф ли ви? Па страф ми е, како не. Ја сакам кучиња, сакам животни, ама па ова е претерано, што е многу е стварно. Овие луѓе не мразат животни, ама по немилите настани се плашат од кучиња. Па проблем се да ви кажам, искрено и онака сум јас, љубим јас на кучиња, имам улични кучиња кај мене 6-7. Но меѓутоа вистински проблем е, не знам, некој се појавуваат агресивни и покрај тоа што се практично интервенција има од ветеринар, а зашто не знам. Често пати обично викаат дека ги срцкаат поминувачите на тие кучиња, но меѓутоа не верувам дека е тоа. Излегувањето од дома, велат, станува руски рулет. Не знаат кое е вистинското решение, но граѓаните имаат предлози. Па единствено решение е преку ова лајка, ако се уште функционира. Не сум упетан дали функционира, но меѓутоа со уловување на кучиња се интервенира на нив, но меѓутоа веројатно финансиски доста изискува таа акција и така да веројатно и они малку, да го извулгаризирам зборот, се оглушуваат од ловење на овие кучиња улични. Па не знам. Не знам, да се уништат сигурно не, ама мерката која не знам. Некој треба се грижи за нив, не само да ги пуштиме на улица. Како ме нападнале неколку кучиња? Треба да има со ред, што викаме, и за увоз, и за извоз, и за било што нешто за такви работи, за да може да се малку да се дотера работа. Да се напре стационар. Во очај да се најде спас. Граѓани постојано поставуваат видеа на интернет со немили случаи со улични кучиња, во кои се надеваат дека властите имаат слух
да го решат проблемот. Проблемот со кучињата направи голема поделба и дотолку ги исполаризира работите што, наспроти групата на исплашени и оштетени граѓани, стои групата која ги заштитува животните. Приказната за љубовта кон кучињата на Христина Антовска Јованчева почнала со неверојатен страв, за сега да биде еден од најгласните поборници за правата на животните. Стравот може да се претвори во огромна љубов кон кучињата. Ваква е приказната на скопјанката Христина Антовска Јованчева, која за уличното куче од која се плашала со месеци, добила верен миленик. Ова на фотографијата е Лео, или како што ја сакам да го нарекувам, кучето кое што ме спаси. За него зборува со солзи во очите и трепет во гласот, но со радост раскажува како почнала љубовта со малскиот миленик. Кога се доселив тука во аеродром, Лео веќе живееше во населбата, беше возрастно куче од 7-8 години. И во првата прилика ми ја повлече целата кеса со кебапи што ја носев дома за мајсторите, ми ја искина, ми ја расфрли во плочникот и јас со тогаш имав неверојатен страф од него. Кога доцна се враќала од работа, барала сопруга да ја пречека на паркинг за да се спаси од Лео. Тоа траело 5-6 месеци, се додека не почнала да прави редовни прегледи кај доктор кој имал ординација во зградата пред која седел Лео. И тогаш некако во исто време се поклопи мојата битка за потомство. Почнав со инвитро терапии и почне моето пријателство со Лео. Едноставно не ме оставаше сам. Никогаш. Бидејќи го знае, зашто беше малско куче, го пуштаа со мене кај докторот и докторот знаеше на шала да ми рече кога ми ги ставаш инекциите, нема да си писнала, ќе ни зеде сите. Лео молкум ги лечел сите незини напади на паника, напад на страф и тага и никогаш не ја оставал сама низ долгите ноќни прошетки кога го бистрите умот чезнејки по исполнување на собствената желба. После толкава верност, живеал и со Христина и партнерот во домот, а кога незиниот син наполнил 2 години, Лео починал. Болката по Лео ја поттикнала љубовта за вдомување на нови кучиња, па така Јованчеви го вдомиле Медо, а на подарок го добили и Срцко. Не може да го замислат животот без нивните миленици, иако имали и немили случаи, особено со Медо. Толги битки имавме да му ги зачуваме двете нозе, да преживее парво, потоа имаше и напад од Стафорд. И никогаш, значи никогаш низ тие години, во меѓувреме имаме и уште едно куче кое што ни го усмрти Ашар планинци, никогаш, значи, не се ориентиравме на лошите работи. Секогаш некако се ориентираме на позитивното и колку ни е убаво со љубовта што ни ја даваат животните, што ги чуваме дома. Длабоко верувам дека проблемот не е во кучињата. Проблемот е во нас самите. Јас секогаш им поставувам прашање, на пример, тука и на соседите. Знаете и верувам дека ги знаете соседите кои што нивното куче го пуштаат да се улесни на малските кои што сте не стерилизирани. Дали би го пријавиле? Дали би го пријавиле? Дали доколку видите дека некој фрла кучиња, дали би го пријавиле? И секој пат одговорот е не. Значи, ние немаме проблем со кучињата. Ние имаме проблем со законските регулативи, имаме проблем со неодговорните собственици. Според Христина, решението е многу едноставно. Само регистрирани одгледувачници, а секое куче дома да биде кастрирано и стерилизирано. Разговорот мораше да го привршиме овде. Оти надвор паѓаше мрак, а Христина им ја должеше редовната ужинка на трите улични кучиња. Кај сте бе вие? Абе, кај сте бе вие? Не се секира. Не се секира. Ајде. Дојди да видиме. Кој ќе јаде, ама вие тврдите, лере, тврдите? Вие ги сакаш? Не вија зима храната никој, не вија зима храната. Многу се плашат. Многу се плашат затоа што се многу тепани. Многу се тепани. Израснати кучиња на улица и се плашат. Thank you.
Некаде помеѓу исплашените и страстните заштитници на кучиња стои јавното предпријатие Лајка. Многу мина во очи и ги обвинуваат за нерешавање на проблемот. Но тие велат дека тоа не е нивна дејност, а и да сакаат, не можат. Оти проблемот со уличните кучиња станува толку голем што не може да се реши, туку само да се амортизира. Лајка е јавно предпријатие формирано за контрола на бездомната популација во Скопје на кучиња. Лајка е транзитен центар кој што е посветен на програмата Залови, стерилизирај, вакцинирај, врати, како единствена програма која што е економски исплатлива за средини и за држави, како што е нашата, каде што проблемот со бездомните кучиња е огромен и не е решен. Хумана е, економски издржана и одржлива и во принцип би требало да даде резултати доколку доследно се изведува. И ова ви го кажувам токму во таа насока за да разберат граѓаните дека не, Лајка не е стационар за трајно згрижување на животни. Невозможно е Лајка да собере, како што луѓето најчесто очекуваат дека проблемот се решава со тоа што ќе ги собереме сите кучиња бездомни од улица, ќе ги тргнеме од јавни површини и тие понатаму среќно ќе живеат во некаков стационар. Тоа не е возможно, пред се таквата постапка не е одржлива и во услови кога во нашата држава и во нашиот град изворот на проблемот, значи изворот на нови кучиња никој не го третира и се нема решение за него се уште, таквата постапка на трајно стационирање на кучиња е апсолутно неизводлива. Иако се задолжени, ниту една општина нема стационар за бездомни кучиња. Во услови кога Лајка е единственото предпријатие која се бави со проблемот, леглата со кои располагаат се незначителни во однос на бројот на кучиња по улиците. Нашиот купен капацитет е отприлика 160 кучиња во еден даден момент. Ние може би сега имаме и повеќе затоа што во некакви групни кафези сместуваме повеќе. Капацитетот е секогаш пол. Значи, тоа се кучиња, дел од нив се дел од процесот, во некој дел од процесот кој што движат, затоа што нели ги заловуваме, ги третираме, третманот подлежат на тоа што треба, нели вакцинација, стерилизација, кастрација, тестирање на зоонози. И се враќаат на локација од каде што биле заловени, затоа што тоа, како што реков, е програмата. Кучето е територијално животно и со тоа што враќаме на улица здрава, неагресивна единка, практично спречуваме во една средина да има прилив на нови. Имаме кучиња кои што движат, меѓутоа имаме кучиња кои што се трајно тука заглавени кај нас. Тоа се кучиња кои што покажале знак на агресија, може би, не можат да бидат дел од програмата. Кучиња кои што се напуштени од собствениците и кучиња кои што се пријавени за каснување. Тие гледаме да ги задржиме до нивно вдомување и се обидуваме, затоа имаме и одел вдомување и програма за вдомување, преку која практично и едукативно делуваме на луѓето да не купуваат, да вдомуваат кучиња, затоа што така учествуваат и во решавање и олеснување на комуналниот проблем, покажуваат граѓанска одговорност преку хуманоста и на нас не улеснуваат работата. Но има ли точен податок колку кучиња шетаат низ улиците во Македонија? Факултетот за ветеринарна медицина направил обид за да ги изброи, но активистите сметаат дека прецизна бројка нема. Нивната проценка е дека само во Скопје има од 6.000 до 10.000 бездомни кучиња. Речиси се којдневно забележуваат дека шетаат улични кучиња од соседните држави, а тоа јасно укажува на недостаток на контрола на ситуацијата. За проблемот е свесна и државата. Тоа е еден од проблемите во пракса, бидејќи немаме ние увид и контрола колку кучиња ни влегуваат од страна. Поразвиените земји имаат направено цели системи. Јас можам да зборувам за примерот на Белгија, бидејќи јас имам померанци кои што се земени од Белгија. Во Белгија, вие кога купувате куча, добивате гаранција за кучата, сега конкретно зборам за кучиња, иако законот ги третира и другите животни, добивате даночно насмивање доколку исправно го чуете кучата и добивате чип и пасош со кучата, бидејќи со самото чипирање вие лесно може да утврдите кој е собственик на кучата доколку утре се најде на улица. Доколку сакате вие да продавате кучиња, исто така мора да имате регистрирана одгледувачница и за секое продадено куче вие
плаќате одреден процент на данок на државата. Кај нас сето тоа во моментот изостанува и се развива огромен бизнес со кучињата кои што никој нема контрола. Еве сега јас можам слободно моите кучиња ги размножувам без никаде да го пријавам истото, бидејќи има низа на законски празнини и да остварувам приходи по тие основи без никаде да бидат пријавени и без да имам обврска каде ќе завршат тие кучиња, дали некој одговорно ќе биде одговорен собственик кон истите или утре ќе се најдат на улица. Во помалите градови често гледаме дека кучињата по размножувањето малечките кучиња се наоѓаат на улица. Не може имаше пример за Берово, каде што веќе бројот на жители драстично се намалува, да имаме огромно зголемување на бројот на бездомни кучиња или кучиња на улица. Законот, освен проблематиката со бездомните животни, значи кучиња, мачки и слично, ја третира и проблематиката со нехуманиот пристап кон третирање на животните. Тука конкретно зборувавме се уште за борбите со кучиња, трките со коњи кои што се уште се прават, а треба строго да се забрани. И новото законско решение ќе оди во насока на зголемени контроли, инспекцијски надзор кој што треба да го врши Агенцијата за храна и ветеринарство, но и можноста по допрен глас истата да постапува и да провери на терен што се случува и дали има индици за да се пропише одредена казна. Несовестноста на собствениците на кучињата оди до таму што реагираат импулсивно, па така набавуваат куче ако тоа го сакаат и веќе за неколку дена истото се наоѓа на улица. Бројот на уличните кучиња се зголемува бидејќи тие се парат, а граѓаните пријавуваат и за агресија. Агресивни кучиња во Скопје има малку. Сметаме дека сите ние ќе видиме сведоци на некакви страшни случаи, меѓутоа не сме. И кучињата кои што кај нас дури и тие кои што се пријавени од граѓани за агресија и фатени покаснување, бидејќи дел од процедурата целосна која што ја поминуваат овдека е и тестот за социализација и за агресивност, тие го поминуваат без никаков проблем. Значи многу ретко, дали 1% од кучињата кои што ги заловуваме покажуваат некаква агресија. Тоа значи од 100 кучиња, дали едно вистински не може со него да се работи и може да се прогласи за агресивно. Проблемот нормално дека не е решен затоа што на изворот на проблемот никој не работи. Во моментов единствено со бездомната популација во Скопје се бави јавното предпријатие Лајка и ни една друга институција. Меѓутоа ние немаме никакви ингеренции врз оние што го креираат проблемот, а тоа се домакинствата. Тоа е преголемата продукција на кучиња. Едноставно кучиња се размножуваат неконтролирано, собственички кучиња зборувам тука, кучиња кои што имаат стопан, домакин, без контрола. Оваа дејност е комплетно нерегулирана, без огледа ли се работи за расно куче или за куче миленик. Доаѓаме до една ситуација каде што имаме преголема продукција и премала побарувачка. И токму таму и кучињата на улица. Она што Лајка прави во моментов, реков дека единствено ние се бавиме со проблемот на бездомни кучиња во градот, го амортизираме проблемот до многу сериозен степен. Значи, доколку не е нашата работа да го контролираме бројот на бездомните кучиња со тоа што ги ојаловуваме, значи, тие се враќаат здрави и стерилизирани, и се невозможува да се размножуваат на улица, тоа е навистина големо, многу придонесува да се проблемот да се држи во контрола. Затоа што сметајте дека едно куче, процесот на размножување на едно куче е многу брз. Од една здрава единка за 2 години може да добиете 200. Сега сметајте во една улица само, една кучка ако имате, женка, во наредните 2 години од нејзек имате 200 нови кучиња. Затоа нашата работа е важно да се одвива брзо, масовно и во континуитет. Но преку нечија болка прикаснување од куче, некој видел добар начин на заработка. Фиктивни штети се пријавуваат, а при тоа, од државниот буџет се исплаќаат баснословни суми. Активистите и правниците веќе знаат и шемата.
Кои се правните проблеми? Правните проблеми може да најчесто, кој што најчесто се вуваат е укасатина од куче скитник, кое што повлекува сериозни издатци на годишно ниво за градот Скопје. Ово кажам искуство затоа што Ричис една година го застапував како адвокат јавното предпријатие Лајка. Значи, на месечно ниво секој месец имаше нови 60 до 100 тужби, што е сериозен буџетски товар, бидејќи тоа подразбира покренување на постапки за надоместна штета од страна на укасани граѓани, и можеби треба да се работи на заострување на регулативата, затоа што, ајде така да речам, условно речено, прелесно се досудува надоместна штета. И покрај тоа што сме инсистирале на посериозни проверки. За жал, македонските судови, иако кај нас праксата не е изворна право, кај нас редовно работат по шаблон, и веќе кога се создаде една пракса, се работеше по шаблон. ВЕД 52, ако не се лажеме шифрата од Меѓународна класификација на болести, 10-та ревизија, е укасатина од куче, доколку постои во корелација со потврда на полиција, која што може да биде послед недели и месеци да отиде да пријави формално, веројатно и подучен од некого, е доволно за судот да досуди надоместна штета. Дел од судиите беа совесни и одбиваат доколку се сведочи дека кучето е маркирано со ушна маркица, тоа значи дека ЈП Лајка веќе заловила, ама па кога и таа пракса се создаде, па ги подучуваа да кажуваат редовно дека се без маркица. Надоместна штета не може да биде определен со закон во распон од до, затоа што секој случај е засебен и треба судијата да досуди по три критериуми, а тоа е силина, интензитет, време трајање интензитет на физички болки, на претрпен страф и на намалена животна активност и евентално на грденост како дел од намалена ожа. Меѓутоа, како и претходниот мој коментар, кај нас се суди по шаблон и сега се фати еден шаблон од 60 до 80 000 денари, што не е во ред затоа што не може да се суди по шаблон, и особено се подрива институтот надоместна штета, иако да бидеме реални, 90% од, па и 95% од укасатините очекувано се во делот на подколеницата. Јавна тајна е дека се случуваат измами. Од неодамна сум член на комисијата при град Скопје за вонсудско решавање на оштетните побарувања. И искрено од моје видување одговорно тврдам дека 90% од сликите кои ги видов во медицинската документација, оштетените никогаш не можат да докажат дека се повреди настанати од куќи. Се случува ова, некое лице оди кај доктор и му вика: докторе, јас сум каснат од куќи. И тоа е се што им треба за да добијат пари. Нити се пријавува на времено куќето за да биде заловено и идентификувано. Нити е потребно било каков сведок. Нити е потребно лицето кое пријавува да докаже како е настаната повредата. Што е пракса во секоја друга судска постапка. Ако тврдиш дека си оштетен, товарот на докажување е да докажеш од која страна е настаната оштетата. Едноставно се соочуваме со излевање на големи буџетски средства, кои наместо да бидат наменети за вакви измамнички действија, требаше да бидат наменети за програмата на Лајка. Според официјалните податоци, во 2020 година само град Скопје, од сите општини во Република Македонија, има исплатено околу 15 милиони денари за оштети од каснувања, додека во 2021 сумата се зголемува на 25 милиони денари. И сметам дека луѓето, свесни за лесниот начин на заработка, поднесуваат се повеќе и повеќе тужби и овој износ се повеќе и повеќе ќе расте. Државата со години замижува пред проблемот додека тој непрестано расте. Сепак, многобројните пријави ги мобилизираа властите и во собранието се одржуваат средби на повеќепартиска група, во која заедно со надлежните институции, Лајка, активисти и град Скопје, се подготвува ново законско решение.
Собранието во моментот врши консултации преку неформалната група, односно интерпартиската група за животна средина, бидејќи сметаме дека овој проблем е и проблем кој што се однесува на самата животна средина и благосостојбата на живење, во делот на интервенција на Законот за благосостојба на животните. Овој закон, иако во голема мера содржи добри одредби, каска во делот на имплементацијата која што доаѓа од страна на надлежните органи. Како собрание имаме две опции: да направиме надзорна расправа зошто законот не се применува во целост, или да одиме со сосема ново законско решение кое што ќе обезбеди полесна и поефективна примена. Низ консултациите кои што ги имавме со граѓанскиот сектор и луѓето кои што работат во оваа област, односно на оваа проблематика, исто така и со Агенцијата за храна и ветеринарство, додовме до идејата дека треба се изготви ново законско решение. Иако од страна на АХВ сме известени дека тие веќе работат на законско решение и на ЕНАР може да се види, сепак ќе видите дека од 2019 статусот по однос на овој закон е отворен, а ние секојдневно се соочуваме со искасани луѓе на улиците и огромни штети кои што се сплаќаат од буџетот на државата заради ваквите случувања. Со ова решение не се оди на штета на уништување на расните кучиња и слично, но решавање на проблемот со бездомните животни, затоа што истото предвидува, ја содржи она одредба залови, стерилизирај, врати, содржи одредени одредби кои што се однесуваат на одгледувачите, кои се може да одгледувач, дали треба да има регистрирана одгледувачница за кучиња, во делот на казнената политика, затоа што сега вие за да пуштите куча на улица или доколку решите веќе да не го чуват истото, се многу мали казните, чинам дека од разговорите кои што ги имавме околу 15 евра, што е незначително за некој ако сака да се слободи од своето куче, но и во делот на оние казни кога имаме несовесни собственици, кои што ги пуштаат кучињата да се размножуваат на секаде со уличните кучиња, што дуплира бројката на кучиња. Го опфаќа и делот на она што го имаме како царинска контрола, бидејќи може да се забележи од разговорите дека во голем дел имаме проблем со увозните кучиња кои што ни доаѓаат од други држави и ги пуштаат тука на територијата на град Скопје или Гостивар, Тетово, што исто така е огромен проблем и ги им создава на кучињата агресија бидејќи тие се наоѓаат во непозната средина. Чи малтена одредбите се одвиваат во оваа насока. Друга законска измена што се предлага е да се основаат гробишта за миленичиња кои што ќе бидат раководени од ЈП Лајка. Досегашната пракса е бизарна, но одговорните собственици немаат избор, па најчесто телата на мртвите миленици ги фрлат во депонии. Се гледали крај на агонијата и може ли да се прогнозира носењето на новиот закон? Ние направивме три средби. Веќе е направена конечна верзија која што добивме од страна на граѓанскиот сектор. Таа верзија треба да претрпи консултација и со Кинолошкиот сојуз на Македонија, но и со засегнатите државни институции, како што се Агенцијата за храна и ветеринарство и нормално град Скопје во делот на штетата, така што зависно од динамиката и брзината на респонзивност на институциите, ова законско решение би се нашло пред претениците во собранието, со тоа што бидејќи станува збор за интерпарламентарна група, каде што доаѓаат претеници од различни политички партии, очекувам да постигнеме консензус по однос на носењето на истото. Ако динамиката се одвива брзо и ако се респонзивни сите страни, тогаш веќе до крајот на следниот месец би можеле да го имаме во собраниска процедура, но сепак не може да кажам конкретен термин, бидејќи не зависи исклучиво од пратениците, но зависи од сите кои што се вклучени во процесот. Иако се дел од пишувањето на содржината која треба да им помогне и на граѓаните и на кучињата, активистите се сомневаат дека набрзо нешто ќе се смени. Мојот страф е дека дури и тоа кое ќе се случи на нас ни недостасува имплементација на истите. Значи, ни требаат подобри законски и подзаконски решенија, односно подобра правна регулатива, меѓутоа ни треба институција која сериозно, вредно и посветено ќе се посвети на имплементација на истите. Граѓанинот
не може да биде одговорен затоа што во државата постои комплетно одсуство на законска регулатива која што ќе го регулира чувањето на куче. Значи, граѓанинот не знае дека кучето треба да си го регистрира, да го микрочипира. Граѓанинот многу работи не знае што му се обврска, а единствената институција која што треба да го спроведува, да ги спроведува законите кои што ја допираат оваа тема, е комплетно инертна по ова прашање. Значи, нема изрекување на казни, едноставно нема никакво движење во подобра насока за и граѓаните да си ги сватат своите обврски. И од друга страна, сметам дека комплетно законите кои што ја допираат оваа тема се... дефинитивно треба да се усогласат и треба да се изменат за нивно подобра имплементација. Затоа што ние овде како градско предпријатие се соочуваме со следниот проблем. Градот е надлежен за контрола на бездомните кучиња, меѓутоа нема ингеренции за да го реши проблемот. Значи, градот не може да наметне сам по своја волја данок на некастрирано куче како потенцијален извор на комунален проблем. Градот не може да казнува преку своите комунални инспектори, комунални редови за неодговорно собственништво, за напуштање на куче, за нерегистрирано куче, а ги трпи последиците од истото. Многу незадоволство, многу страф, многу кучешки животи се таложат додека се чека новиот закон за благосостојба на животните. Додека да се донесе текстот и да се имплементира истиот, секој со својата совест и одговорност ќе пази на себе, и граѓаните и кучињата. Дотогаш ќе важи народната, кучињата лаат, карванот си врви.